Факт е дека цвеќињата имаат долга историја назад во вековите. Практично, тие се веројатно единствените останати и до денес символи кои се потребни во сите сфери на човечкиот живот. Религија, медицина, политика, образование, митологија, мода, јадење и многу други. Ке ги најдете во древните учења на луѓето, во верувањата и митовите. Во апсолутно сите познати на човештвото религии ке најдеме по некое цвеќе кое игра клучна улога. Во раното христијанство, цвеќињата се сметаат за символ на победата над смртта и надежта на воскреснување. Трновиот венец на распнатиот Христос е направен од глок, важно растение кое има и лековити својства. Белиот крин ги испраќа мртвите во вечниот дом, а да не заборавиме и големиот христијански празник Цветници, кои го слават сите кои го носат името на ова цвеќе. Вечната природба на цвеќињата, христијанството ги поврзува со вечниот живот на човековата душа. И поради тоа, и цвеќиња се носат на многу прослави како што се крштевките, свадбите, причестувањата и така натаму. Освен христијанството, и будизмот е многу филозофски расположен кон цвеќињата. Хризантемата се смета за свет цвет и символ на Кина. Лотосот е свето растение во Кина, што ја символизира чистотата, мудроста, плодноста и светата сила. Паганските култури изобилуваат од обоените символи кои во времето метаморфозата на различни верувања и култури се пренесуваат и до денес, под една или под друга форма, но се задржани и носителите на својата почетна смисла и замисла. Како за почеток, паганските култови кон природата имаат посебна сила. Словените, например, биле тесно поврзани со земјата и незините мистерии. Тие верувале дека светот е едно големо дрво, стеблото е животот, а корените царството на темнината и грешните. Освен во религиозните обреди, митовите и митологијата, цвеќињата ќе ги најдеме и како символи на цели држави, обичаи и професии. Едва и некој би можел да го сгреши јаворовиот лист на знамето на Канада, каде што се добива и прочуениот јаворов сируп. Кинеската роза или хибискусот не е символ на Кина, туку на Хаваите. Цветот, символ на Јужна Кореја, е дрвото ружа, како символ на бесмртната природа на земјата. Швајцарија, оваа алпска совршена дестинација, рај за сите скијачи, се поврзува со Еделвајсот, планински редок цвет. Португалците ја сакаат лавандата, а русите камилицата. Во Финска, како национален символ ја определиле нежната момина солза, а Данска и Ирска детелината. Природно во Холандија е лалето, со чии ливчиња е позната низ целиот свет, а Велика Британија ја цени белата роза. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.